И второто полугодие од учебната година голем број ученици со попречености ќе го почнат без образовни асистенти. Во југоисточниот регион, каде се водат околу 300 деца со попречености, се уште сите не ги поминале тестирањата на МКФ Комисијата за проценка на функционалност на детето. Од ресурсниот центар во овој регион велат дека се очекува комисијата да ги тестира децата до крајот на февруари или почетокот на март. Во основното училиште Видое Подгорец во Струмица има околу 25 деца кои се тестирани од МКФ комисијата. Бараните асистенти не се пријавиле на огласот. Како што знаеме, Министерството имаше распишено оглас за асистенти на кој не беше доволен бројот на пријавени асистенти. Мислам дека ни фали уште 2-3 асистенти, но во соработка со Министерството има во најава за нов оглас и мислам дека ќе бидат комплетирани. Министерството за образование пред почетокот на учебната година распиша конкурс за 500 образовни асистенти, но потребите на државата се многу поголеми. Најавите се дека ќе се бараат дополнителни средства од владата за следната учебна година. Од Министерството за образование велат дека се работи на подигнување на инклузивниот процес на повисоко ниво. Што можам да го најавам, што ќе почне веќе да се спроведува од следниот месец, е дека исто така со поддршка на Европската Унија ќе се зголеми пристапноста на 16 образовни институции. Тоа се пред се 4 факултети, 6 основни училишта, 4 средни и дополнително со државни средства од МОН ќе се обезбеди пристапноста и достапноста на уште 5 училишни згради. Во основното училиште Видое Подгорец денеска се отвори нова сензорна соба, втора во градот. Отворањето е дел од проектот што го спроведува Фондацијата за образовни и културни иницијативи Чекор по Чекор со поддршка на Европската Унија и ГИС.